Значи на 7 дена пред 15-тиот јубилеен пивофест, од 13 до 16 овој месец, како течат досега подготовките и нели колку е градот подготвен за најголемиот настан што го организира? Па веќе еуфоријата се чувствува на големо, не само Прилеп, од цела Македонија и пошироко спрема јавувањата. Мислам дека комплетно сме спремни за организација на овој јубилеен 15-ти поред пивофест, иако да кажам дека многу малку имавме време за организација поради сите оние политички случувања и така натаму, сепак направивме добра организација за овој 15-ти поред пивофест. За само неколку недели се потрудивме да донесиме покрај традиционалните наши партнери за пивофест од двете пивари, тоа се Прилепска пиварница и Скопска пивара. Тука ќе бидат присутни голем број на штандови, дистрибутери и увозници на различни пива. Најголем број на врсти пиво ќе има токму на овој фестивал на пиво. Одлични штандови, се потрудивме исто така да организацијата оди во секој поглед беспрекорно, за да бидеме спремни за беспрекорно одвивање на самиот фестивал и секако голем број на познати звучни музички имена од Македонија и Балканот. Што знаеме од минатите години, обично овој период во Прилеп капацитетите за сместување се полни, градот се полни нормално со луѓе, со автомобили. Колку е тешко тој аспект да се подготви целиот терен за вака 4 дневен, па и повеќе дневен настан? Па секоја се бара кревет плюс за сместување. Капацитетите хотелиерски веќе се преполни во градот, меѓутоа не само градот, живе и целиот регион Пелагонија. Преполни се капацитетите за пивофест и во Битола, сите хотели во Крушево и така натаму. Исто така и приватните смештај нудат дел од она за можност за зголемување на сите оние интересенти кои сакаат да дојдат и да се сместат за фестивалот на пиво. Меѓутоа, помладите луѓе најчесто доаѓаат со шатори за кампување. Прилеп секогаш на секој фестивал на пиво нуди бесплатен кампинг под дебела ладовина во паркот на Револуцијата, каде што бесплатно се поставува шатор сите овие 4 денови фестивалски, а ние како добри домаќини секоја се трудиме да ги послужиме сите посетители во кампинг кој ги има од цела Европа, да бидат послужени со бесплатна чорба, кафе и чај како добри домаќини и организатори на овој фестивал на пиво. Значи кампот ќе функционира и оваа година? Па ќе функционира и оваа година. Имаме обезбедено 25.000 паркинг места, слободно онај кој сака да дојди со кола и да замени. Уште од влезот на градот ќе биде пречекан, навигацијски ќе биде однесен до местото каде што има слободен паркинг и како безбедно да го напушти Прилеп, да нема никаков застој во сето тоа. Ќе функционира градскиот сообраќај, нормално ќе биде лимитиран поради големиот број на гости и затворањето на централното градско подрачје каде се одвива фестивалот. Ќе функционира туристичкиот пивски воз, туристичкиот точак, ќе има други содржини кои ќе можат да ги видат, посетат во текот на денот, ќе има различни инвенти. Овој пивофест очекуваме да бројката стигне од 350 до 400.000 гости за сите овие фестивалски денови. Има најава и на голем број туристички агенции кои организирано ќе ги носат посетителите на пивофестот од другите градови во Македонија. Меѓутоа имаме туристички агенции кои имаат најавено превоз на посетители на пивофест од другите држави, како што се од Србија, Бугарија, Хрватска, Словенија, Грција, Албанија, а ќе имаме гости од цела Европа и целиот свет. Посебно, секогаш, добре дојдени гостини се и нашите селеници, кои обично своите одмори ги токмат да бидат, да се поклопат со овие 4 фестивалски денови на пивото во градот под Марковите кули. Дали и оваа година може да се очекува да се надмине бројот од минатата или од прилика веќе напоменате нешто тоа колку гости очекувате и колку може да се прими? Фестивалот расти како фестивал, е познат во меѓународни рамки. Ако Прилеп порано го знае како град на тутунот, мермерот, сега го знати како град на фестивалот на пиво. Познат веќе бренд направивне, влезене од светската карта на фестивали на пиво и тоа од година во година ни овозможува да бројот на туристи и посетители на самиот фестивал расти. Ги надминуваме различни бројки, дали во испиено пиво и изедена скара во текот на предходните години, фестивалски години. Се надевам дека и ова година ќе паднат некои од рекордите кои беа поставени на минатите фестивали. Исто така да напоменам дека се тоа, значи многу те врсти пиво,
надалеку познатата добра прилепска скараоди со добра музика. Секогаш гледаме да бидат задоволени сите вкусови на музика од 7 до 77 години. Значи ќе има од забавна народна музика, алтернативна музика. Секој вечер може некој да се избери по некоја омилено музичко име да присуствува на концерт. А има голем број на луѓе кои идат заради чисто заради самата забава, адреналинот, позитивната енергија настанот, воопшто не ги интересира никој настапува и тоа е добро. Минатите години имавте една практика во која што се гласаше за кои музички изведувачи ќе настапуваат. Дали оваа година го продолживте истиот тренд и да споменеме Делоди Мињата кои што ќе бидат гости на овогодишниот пивофест? Па не успеавме тоа да направиме како минатите години, бидејќи поради политичките активности и ситуации не знаевме дали ќе бидат продолжени работата на советите, работата на самите граничалници. Велам дека во рекордно кратен период овој настан го организираме. Меѓутоа уходана екипата, знаеме отприлика кои се музички вкусови ги има во Македонија, кои имена се актуелни и мислам дека ова година се потрудивме и покрај краткоста на периодот за организација да донесиме еминентни имена кои што ќе нудат и рекордна посетеност на фестивалот на пиво. Почетокот започнува со познатите IQ од Македонија, значи отворањето на фестивалот, ќе продолжи со култната балканска група Психомодо Поп, кои ни доаѓаат од Загреб, а првата вечер на 13 јули во четвртокот да ја завршуваме со познатиот Амадеус Бенд, кои прават едни од најдобрите журки на Балканот. Исто така продолжуваме во петокот на 14 јули со забава, затоа ќе се погрижи Дон Минот, едно од најпознатите реге имена во светот, кој што ни доаѓа од Америка, а претходно ќе настапува на Екзит, заедно со Conquering Lions во комбинација. Македонска група продолжува култната македонска група Нокаут. Завршуваме со Ален Исламович, едно големо балканско име, чии песни ги знаат сите генерации. Саботата продолжува веселбата со Елена Велеска, еден познат македонски и прилепски музички бренд. Понатаму настапува на Бела и големото музичко име Харис Джинович. Ја затвора таа вечер на 15 јули, 16 јули во неделата, затворањето на фестивалот. За тоа ќе се погрижи Тајфата од Прилеп. Понатаму продолжува забавата со Джамбо Агушев Оркестра. Тоа е навистина едно светско име кое ни доаѓа од Македонија. И Шлагфорт на целиот фестивал на пиво. Балканската мегазвезда Северина ќе го затвори пиво фестот. Ке има огномет, ке има најразлични ивенти, случувај на познати водители кои ќе бидат откриени на македонската и пошироката јавност во понеделни, кои ќе збогатат и водат самиот фестивал. Меѓутоа, надвор од фестивалот, забава организират буквално сите кафичи, дискотеки, угостителски објекти, ќе има и други познати музички имена на секаде, бидејќи ќе се работи до раните утрински часови. Продолжено е работното време преку Советот на Општина Прилеп, како и секоја година. Посебни освежувања и познати музички имена ќе има во огромната летен клуб и дискотека Калипсо и секако освежување ќе биде новиот аква парк кој треба да биде отворен оваа недела со голем број на збиднувања, освежувања и звучни имена кои ќе ги забавуваат посетителите во градот под Марковите кули. Едноставно овој фестивал на пиво представува не само туристички бренд за Прилеп, туку и за Македонија, а Прилеп со овој фестивал и сите фестивали кои се случуваат во текот на годината, како што е рековне пиво фестот, карневалот, театарските игри, джез фестивалот, богатото културно лето, фестивалот на Гајди кој ќе биде ова недела заедно со Општина Долнени, Свети Никола 11 октомври, станува препознатлив центар за развој на фестивалски туризам, со што во многу се предонасува за развојот на локалната економија, меѓутоа и економијата на Република Македонија. Како што самиот споменавте нешто, тоа овај период од годината кога и многу туристи и селеници доаѓаат во градот да бидат дел од манифестацијата, но и да прошетаат во регионот, да видат што се градот може да понуди. Што ќе биде отворено, што ќе може да се види во градот, освен нели пивофест? Па Прилеп е историски град, познат е по големиот број на цркви, манастири, археолошки локалитети. Со помош на Министерството за култура и владата претходно навистина направивме да едни од најубавите манастири бидат достапни за туристите со реконструкција нивна изградба, доградба на конаци, достапни патишта и така натаму. Ќе можат да ги посетат секако манастирите Архангел, Михел, Зрзе, Трескавец,
Свети Никола во манастир во една од еколошки најчистите и најголеми области Мариово, големиот број реков археолошки локалитети, меѓутоа тука се познати големиот број на споменици, музеи во градот, старата чаршија со својата убава конфигурација и мистичност, тука е градскиот часовник кој е крив и е налик на кривата кула во Пиза кој представува една посебна туристичка атракција, големиот број на бутици, ефтината гардероба која што имаме во старата чаршија, познатата Прилепска скара и кујна која што има во сите угостителски објекти, ресторани, пазарот кој е еден од најголемите зелени пазари и каде што можат луѓето да набават и органска храна произведена по органски пат. Значи, навистина, голем број на работи кои надвор од самиот официјален дел на пивофестот можат да се посетат, да ги уживат луѓето и туристите кои ќе дојдат ова недела и овие 4 фестивалски дена. И да напоменам дека тие главни случувања, овие сите големи ѕвезди ќе настапуваат на еден од најголемите стејџови, односно бини, кои што досега се имаат инсталирано во Македонија за вакви фестивали, кој што ќе биде покриен не само со добро озвучување и осветлување, туку и со голем број на екрани, за да можат и оние кои се подалеку да го почувствуваат настанот, да биде доловен поблиску преко тие видео бимови екрани на кои ќе бидат прикажени овие сите бендови ѕвезди кои ќе настапуваат на главната бина. Тоа е тоа, остана само уште да ги поканиме. Па да, отворено ги поканувам сите граѓани на Република Македонија, сите наши селеници да повелат да дојдат наредната недела на најголемиот фестивал кој што ќе се случи во годината во Македонија, јубилејниот Пивофест 2017 година, со позитивна енергија да заборавиме на сите оние негативни работи, случувања и така натаму, едноставно да се дружиме со ладно пиво, добра скара и добра музика.